Во гостиварските средни училишта отпочна серија на состаноци, во чие средиште се проблемите и предизвиците со кои што се соочуваат учениците. На средбите се разгледуваат состојбите со безбедноста во училиштата. На младите им се укажува за опасностите од алкохол и дрога и се дискутира на разни теми што ги засегаат средношколците. Таков состанок денес се одржа во Средното техничко училиште. Денеска сме собрани тука од претставници од полиција, од социјална, од родителите се, деца, ученициве, унија од ученициве, професионална служба, директори и ние од општина, да имаме соработка меѓу училиштата, да видиме какви проблематики има. Професионалната служба има, ќе им дава насоки како и што треба да се однесува, ќе дава извештај секој петок кога ќе собираме. Целта е тоа да имаме што помалку проблеми низ училиштата и тоа да влијае позитивно и кај професорите и кај децава. Стручните лица сметаат дека со средношколската популација особено треба да се работи во насока на поголема почит кон професорите и посериозен однос кон училишните обврски. Па, знаете, младите сега е некоја нова генерација, би ги нарекла јас генерација на телефони. Тие сѐ знаат и некако училиштето, средното училиште им е веќе видено. Се ставаат во улога на возрасни, се ставаат во улога на наставници, нема почитување, нема хиерархија, значи за нив и наставниците и возрасните се рамни на нив. Се однесуваат со нив дури пониско отколку со нивните врсници. Одржувањето на превентивни состаноци во средните училишта во Гостивар доби позитивни реакции од училишните раководства, родителите и од самите ученици. Сите се согласуваат дека тоа ќе биде од помош за надминување на проблемите и тешкотиите во училиштата.